Винската, месната, млечната, мелничката и целокупната преработувачка индустрија имаат на располагање 5 милиони евра преку ИПАРД програмата од мерката 3. Овој повик се однесува за финансиска поддршка за инвестиции во основни средства за преработка и маркетинг на земјоделски и рибни производи. Финансиската поддршка од овој јавен повик изнесува 5 028 568 евра, односно 75% средства обезбедени преку ИПАРД програмата. 25% средства се обезбедени од буџетот на државата. Заедно со инвестициските средства од страна на корисниците, вкупниот инвестициски фонд за оваа мерка изнесува 10 милиони евра. Финансиските средства по поединечно барање се доделуваат како неповратна финансиска поддршка, односно грант во износ до 50% од вкупната вредност на прифатливите трошоци на инвестициите. Крајниот рок за поднесување на апликации е 6 септември. Во однос на повиците кои ќе следуваат преку ИПАРД 3 програмата, министерот Николовски најави дека ќе има поедноставени процедури и поголеми финансиски средства на располагање за апликантите. Нашата заложба и секоја преземена активност беше како да го олесниме пристапот и да ја зголемиме искористеноста на ИПАРД, што успеавме да го направиме во ИПАРД 2, каде што имаме целосна искористеност на средствата. Ги поедноставивме административните процедури, за што во претходните години се скрати времето на склучување и реализација на договорите од 12 на 6 месеци. Успеавме да станеме лидери во регионот во искористеноста на ИПАРД, што не прави особено горди како македонска држава и економија. Досега се склучени 2720 договори во вкупна вредност од 70 милиони евра. Таа пракса ја продолжуваме. Новина во ИПАРД 3, што сите го очекуваат, ќе биде предфинансирањето на инвестициите. И верувам дека ова ќе биде многу поздравено од сите оние кои што имаат искуство и ќе сакаат да дојдат до финансиски средства. Конкретно, секој еден корисник кој што ќе аплицира ќе има можност да добие од 30 до 50% предфинансирање со самото склучување на договорот за проектот, доколку достави банкарска гаранција. На повикот од мерката 3 може да аплицираат микро, мали и средни претпријатија регистрирани во Централниот регистар на Македонија.